Драги мои пријатели и пријателки, добро вечер и добре дојавте во уште едно издание Јади Бурек. Вечерашната емисија ја посветувам на единствениот, најголем и се надавам дека нема да биде последен хроничар на градот Скопје, Данило Коцевски. Данило Коцевски остави неизбришлива трага преку неговите колумни, писанија, па и неколку телевизиски настапи, од кои ја имам таа привилегија да ми даде едно опширно и обемно интервју, каде во тие 120 минути се обидов што е можно повеќе податоци. Знаете, Данило Коцевски беше човек кој беше вистинско уживање да се слуша. Данило Коцевски имаше еден смирен тон, токму налик на оние добри стари луѓе, чичковци, какви што овој град, ова поднебје ги изнедрила. Скопје се трансформира, поминува низ бурни периоди, Скопје поминува низ многу шизофрена фаза, што ќе излезе од се ова, навистина никој не знае. Но Скопје не се дава и Скопје се обидува да заживее. Кога велам Скопје, тоа не е ентитет сам по себе, туку него го сочинуваме ние луѓето кои живееме во него. Како ќе се развива таа психоисторија на овој град, тоа непознато е. Не може никој да предвиди. Но можеш да му помогнеш на градот ако се обидеш што е можно покоректно да се однесуваш и да живееш во овој град. За жал, тоа е многу тешко кога првиот впечаток за овој град се неговите жители, особено возачите. Екстремна вулгарност, екстремна агресија, непочитување, нетолеранција, и тоа е она зошто го мразиме градот. Но Скопје колку што го мразиме, толку и го сакаме. Не можеш да го мразиш Скопје, треба себе да се мразиш. Затоа што со Скопје се идентификуваме, затоа што добар дел од животот го поминуваме тука. А ние што сме родени, носталгијата е страшна работа. Мене, иако се уште во нос ми се оние, знаете, порано Скопје било подобро и така натаму. Тоа е носталгија. Мене уште во нос ми е реата од урина во осакатените тоалети во ГТЦ доле, или под камениот мост, или старата железничка станица сега, кај што е се гради комплексот. Таа толку бевме ајкави, се фрлаше ѓубре, немаше корпи и така натаму. Но ако отворам телефони и ве прашам како беше порано, вие ќе кажувате најубави работи. И тоа е добро. Зошто? Затоа што после подолго време луѓето ги забораваат лошите работи, негативностите и се сеќаваат само на убавите работи. Нема ниеден човек во ниедна земја кој ќе каже дека поминал лошо детство. Луѓе кои пребегале од Северна Кореја и кои сведочеле за страшни работи, имаат топло чувство за нивното детство, какво? Такво кое го доживеале и во такви услови. Ние немаме што да се пожалиме, освен дека сме имале навистина услови колку толку споредено со некои слични како нас, да имаме колку толку добри услови да се развиваме, да се дружиме, да го почувствуваме животот, да го изживееме животот. Ја работам подолго време на проект наречен Дискретниот шарм на Скопје за период од 1960 до 2020. Не ми беше јасно што сакам да направам, освен што можеби како иницијално ми беше да го истражам ноќниот живот, бидејќи
тоа никогаш не било дел од некакво си истражување, дел од некакви си мемуари и така натаму. И за жал, за ова мое време, додека истражував, најмногу копам во периодот во 60-тите, 70-тите и 80-тите. Интересно е како има се повеќе технологија, така се повеќе наоѓам материјал од 80-тите, кога имало малку повеќе фотоапарати, кога биле подостапни фотографирањата, кога имало и приватни камери, нели, снимање на ВХС, на мали касети и така натаму. Се работи што малце е смешно. Знаете, колку пати сега, например, шизофрено сликаме и што треба и што не треба. Но може би и тоа е и во тоа море од фотографии некако онаа добрата фотографија се губи. Нештогаш многу внимававме во оној лајка формат 36 ка една фотографија, па од 36 фотографија ако се фатеа 4 или 5 добри, живи и среќни. Па кога ги ставевме во албум, знам мојот албум од моето детство до, да речам, својата 30-та година, ми беше портфолио. Значи, многу тешко можеш да надградиш, да додадеш, да било што измениш. И сведоштва за кои ете се фатило дел од мојот живот, па сум сакал да го споделам. Денеска има многу повеќе и тоа е подобро, затоа што после некое време, ако било кој се заинтересира, за жал, треба да бидеме реални, 99% има да не заборават. Ова е време на шарена кмерска револуција, каде што битен е моментот само сега, а што било порано не е важно. Но јас сметам, имам малку поинакво гледање, а тоа е дека се оди напред со лицето свртено назад. Може би пример ми е Јапонија, каде што е навистина пренатрупано, каде што е пренаселено, баш онака како што е нашиот град, но изнајдоа модус и начин како да направат добри места за живење. И сега има една работа што ние сме општество составено од различни религии и култури. Скопје е амалгам од се и се што. Македонија, ако ја кажете во Шпанија, ќе ви донесат салата овошна со се во неа. Сите овоши. Попара вистинска. Јапонците кои се договараат како ќе го прават Токио и во дури и без концепт, лесно се разбираат. Една религија, еден народ, но мултиетничкото општество е далеко од идеално, дури загрижувачки лошо. Ние не живееме едни со други, ние живееме едни покрај други. А сме живееле во една синергија. Сме живееле во една рамнотежа. Македонци, албанци, роми, срби. Многу окей се живеело, многу имало разбирање, зборот тежел. Денеска е поинаку, затоа што, например, зборот тежел. Кога ќе кажеш збор, тоа тежел. Кај албанците тоа беше беса. И ја едноставно ги знаев албанците дека кога ќе дадат беса, тоа е, како да ви кажам, цемент, армиран, бетон за стокатница. Денес не е така. Начинот на живот, се она што се случува, ги брише тие некои корени. Што ќе изнедри, не знаеме. Но велам, Скопје може би еден ден ќе наликува како сцените од Blade Runner. Не е далеко од умот. Загадено, дождливо
Кинези, црнци, Јапонци, Руси, Американци, Французи, Африканци, се и се што ќе се плетка, ќе живее во зависност од својата економска моќ и способност. Сега за сега живееме некаков таков живот во кој се обидуваме да внесеме ред. Сите ние бараме ред во градот, но никој од нас не сака да придонесе за тој ред. Никој не сака да го почитува ред. Дури не се ни бара жртва од нас. Дури сметаме што има јас да пазам кога други не пазат. Тоа е онтолошкото промашување на скопјани. Втората работа е поделбата. Тие што не знаат да се снајдат, веќе се издвојуваат и велат стари скопјани. Демек, тие се покултурни, тие го имаат правото на наследство, тие ја носат традицијата, културата и суштината на градот. Не. Камо да е така, ама не. Не. И тие се писмени или неписмени исто како што луѓето од провинција доаѓаат. Често пати велат, провинцијалците го упропастија Скопје. Не, Скопје го упропастија скопјани. Скопје го упропастија секој што ќе дојде да живее овде, не е важно од каде е дојден, туку како се однесува. Ја ќе ви кажам дека еве барем двајца луѓе кои ги знам, едниот е веќе починат, Тихомир Спировски од Битола, живееше и работеше во Скопје. Горан Трајковски од Струга, роден во Велес, живееше во Струга. Горан Трајковски живее во градот, во Скопје. Има и он многу замерки. Ама ќе ви кажам, ете, двајца провинцијалци, чија култура, цивилизацијско и културно однесување не можам да го споредам со сите мои соседи кои се стари скопјани. На многу повисоко ниво. Нема правила, има табиет, има карактер. Тоа ако си пета генерација, ништо не значи роден овде, ако си простак, ако си вулгарен, ако не почитуваш закон, хигиена, култура и пред се бонтон. На овој град му фали бонтон. Тоа е една збирна правила на едно цивилизацијско однесување. Застани, пропушти. Кој има предност, кој нема предност. Не е ни до полиција, не е ни до закон. Но што го прави Скопје? Скопје го велам која почнав проектот Дискретниот шарм на Скопје, ова е страницата која ја формирав и каде што се што наоѓам фотографии и документарци го ставам овде за еден ден да биде после и со години ова ќе го правам, да биде извор за една севкупна, во меѓувреме и се надевам ќе се изроди и добар еден текст, можеби како роман, можеби од прво, можеби од трето лице. Не можам јас да напишам хронологија научна, но можам да напишам едно согледување кое би било испреплетено со хумор, сатира, лирика, емоции, низ призма на некое си дете кое расте низ градов, што гледа и што чини и што не чини. Дискретниот шарм на Скопје започна како проект да се проучува ноќниот живот во Скопје. Кои биле локалите, каде биле првите диска, каде се правеле првите игранки, што музика се слушало. Значи, обично, знаеш, идат во тоа, тоа било таму, тоа било таму. Но што се правело таму? Какви биле правилата? Многумина од постарите знаат, младите генерации ќе се чудат. Една од поубавите работи што се случуваше на игранките беше, па дури во диската, најмодерни, делот со пуштање сентиши, кој траеше од 15 до 30 минути. И тоа беше шанса со девојката со која си излегол или некоја непозната, да се приближиш малце физички, да потанцуваш поинтимно и од тоа да се изроди нешто. Денес тоа го нема. Денес имаме само транс, рейв или што ти ја знам, или како што
Она мало миньонче викаше, денешна музика не можете да ја разберете ако не земете нешто. На македонско радио го кажа тоа. А вечер на журката, покрај миксетата ќе бидам, дојдете, ќе ви дадам. Дилање уживо. И тоа поминува. И тоа е во ред. Подобро е да помине, од што да го супресираш, па да експлодира и кога ќе експлодира, после да не можеш парчињата. Така да, добро е кога е матна водата. Скопје е сега матно. Но подобро е така да излезе се на виделина, да дојде на раб на прекршување, затоа што тој раб или ќе иде во провалија, или ќе се издигне во нешто многу подобро. Секој град развиен, добар, убав, европски, светски, поминал ни се во ова, Скопје сега го поминува. Ке видиме. Оптимиста сум и пак велам во дискретниот шарм, проектот Дискретниот шарм, што треба да се најде? Треба да се најде, например, ако веќе се проучува ноќниот живот, какви кондори си облекол? Дали си имал дезодоранс или корнела салата? Дали разбирате, тоа се работи на кои никој не ги збори, никој не ги запишува. Дали сте миеле заби? Дали имало мастики за џвакање? Што се пиело? Дали се пиело пиво? Ако се пиело, какво? Какво било? Дали имало ладно или топло? Да ви кажам дека до 90-ти години научна фантастика беше ладно пиво да добиете. Во локали. Научна фантастика. Затоа што немаше, таков беше системот и така натаму, тоа се сметаше за луксус. И тоа се детали. Или, например, сладкарници. Па детектиравме, отворив една емисија за сладкарниците. Ама што се јадело? Како се јадело? Па ванила ја вивисециравме колку толку. Остана недоискажана ванила. Клупите, местата за чекање. Значи, кога ќе се една од битните работи беа состаноците. Состанок со девојката, кај ќе се чекаме? На страна со друштво. Има еден сегмент кој исто го неам обработено, а тој е сегментот малските свирки. Тоа е на свирка со која се повикувале едни со други. Телефоните беа ретки, беше скапо да се врти дури, па комуникацијата меѓу другарите беше со одредена свирка. Дали со 2 прста, со 4 прста во уста, или со 2, или со некоја тон, карактеристичниот тон, каква била твојата свирка. Тоа не сум го направил. 20 години ми стои овде таа емисија, да се јавувате и да свирите. Свирката локална со која сте се повикувале. Го чекаш доле, треба да идете у град или за било што, или се собирате. И тоа се сегменти кои не се проучуваат, кои ги нема. И за да дојдеме до сите тие детали, да дојдеме до сето тоа, па од сета таа една, да речам, примордијална чорба, да се излече еден заклучок што е шармот, што е вредноста на Скопје. Не само како вредност, туку и како хронологија. Што е тоа, како се живеело? 40 години многу се смени Скопје. Од 60 до 250 години. 60-тите, 70-тите, 80-тите, 90-тите и 21-виот век. Се до ден денес. Кои локали остана, кои исчезна, кината, местата за шопинг, стари, нови, дуќанчиња и Данило Коцевски не е човекот кој овој сегмент, иако го знаеше феноменално, не е овој сегмент кој го покриваше, но он ја знаеше историјата генерална на град Скопје и за многу поодамна. Кои биле главните фамилии, кои биле клучните места во градот, како се живеело, имало ли јавни куќи, имало ли цркви,
Имало ли кафеани? Што се служило? Што се јадало? И затоа вечерашново интервју со Данило Коцевски, кој е многу одамна на друга телевизија, е нешто што треба по мене, од време на време, да се повторно и повторно. Данило Коцевски не е помеѓу живите, Бог да го прости, но остана еве ова негова, а полека ги собирам сите негови текстови. Не му се одолживме како што треба на Данило Коцевски. Ние не му се одолживме. Не, во оваа хистерија на живењето никој нема време да посвети на некој друг. Ти немаме време да си посветиме на себе си. Некако се ни бега. Скопје е во шизофренија, во трчање, ни сами не знаеме во што трчаме. Треба да застанеме, да издишеме, да погледнеме назад, за да знаеме што ќе правиме напред. Данило Коцевски во Јади Бурек. Почитувани гледачи, добро вечер. Добре дојдовте во уште едно издание на Јади Бурек. Се надевам дека ве наоѓам во добро расположение, бидејќи на некој начин ние денеска и треба така да биде. Ја им се извинувам на сите гледачи од другите градови низ Републиката, но денеска е денот на Скопје. На некој начин Скопје си слави еден свој празник, тој е денот на ослободувањето, и по тој повод, за разлика од оние стандардни манифестации, отварање трки, ликовни изложби, спортски манифестации, јас вечерва мислам дека го поканив најкомпетентниот човек, бидејќи најкомпетентниот човек во врска со нашиот град. Данило Коцевски, хроничар на Скопје. Господине Коцевски, добро вечер, добро дојдовте. Добро ве најдов. И честитки прво до сите граѓани на Скопје. Им го честитам овој голем празник, денот на ослободувањето на Скопје. А ја користам оваа прилика и тебе да ти честитам и празникот и новата серија емисии, да имаш многу успех. Благодарам, благодарам. Вие се со годините наназад, ја искрено да ви кажам, не знам ни што работите, ни кај работите, но ја го знам чичко Данило, хроничарот на Скопје со најтоплите и најпрекрасни приказни за градов што ги слушам. Ја имам баги децении во овој град и имам навистина многу приказки, но вие како да сте живееле 2000 години во овој град, кога ве слушам. Па јас сум живеел 2000 години во овој град затоа што го опишувам Скопје од пред 2000 години. Знаете како е, Јанко? Овој град е долговечен. И во последниве години си размислувам и во последно време, толку многу да можеш да пишуваш за еден град без да се исцрпеш. Значи дека градот е долговечен. Дека има многу историја. Многу енергија. Многу енергија. Добро, да ве прашаме вака. Дали вие ги следите адхок ми е разговоров, на вистина ништо така. Не се договаравме како ќе поубаво така, поубаво. Возиме, па еве да видиме и ја не знам кај ќе ме доведе. Но еве прво што ми се наметна, рековте 2000. Дали ги следите вие археолошките научни истражувања во врска со Скопје?
што се, дали ги следите тие наоди историски и така натаму? И зашто рековте 2000? Скопје нема ли малце подолга некоја историја? Па има и подолга историја, има и од 5-6 хиляди години и поназад. Ако ја сметаме историјата од Калето, праисторијата и така натаму, има и повеќе. Но се смета дека официјалната историја, да речеме, од Октавијан Август, од римското Скупи, од 14 година, пред нашата ера, од тогаш се смета дека градот Скопје со Скупи настанувањето, всушност почнува таа негова градска. Инаку е тој постар, многу постар е како град, но се смета од таа година дека има повеќе од 2000 години, од тогаш дури се одбележуваше таа 2000 годишнина пред неколку години. И мислам, мислата е дека, знаете како, тоа е сериозна работа. 2000 години и повеќе, да речем, ако се вратиме и во праисторијата, морате да следите се. Од археологија, од записи. Јас сум имал страшни маки да дојдам до некои записи, до некои белешки, до некои... Затворен ли е тој круг? Знаете како е тоа, Јанко? Например... Или не се објавуваат тие дејатели? Тие се објавени некогаш. Па ги нема сите. Па некој ги има, некој ги нема. Па морате да ги барате по библиотеки. Некој ги земал. Подите по личности, по тавани, по каде и не ќе барате книга некоја стара, што вам ви треба. Така да јас кога почнав фактички тоа да го правам, имаше литература, се разбира, но многу помалку, да речеме, отколку што има денес. И тоа е ваша професионална обсесија? Да, професионал, да речем, условно професионална. Се занимавате со историјата на Скопје? Да, со историјата и со, да речеме, секојдневието на Скопје. Мислам, тоа е она што е убавото. Знам. Вие не го оставате само... Не патувате во времето назад. Вие се занимавате и со градбите денеска, што се гради, како се гради, давате своje мислење и така натаму. Доста интересно. И сега да ве прашам, ајде да почнеме од некаде. Од некаде. Знаете што ме збуни? Еве, прво што ми паѓа на памет кога би ве прашал за почетоците на Скопје, имам некое чудно, бидејќи јас сум сосема лаик и аматер. И она што сум ги прашувал, например, археолози и така натаму, луѓе кои малку подобро ја знаат оваа работа, но вие на некој начин сето тоа знаење го сублимирате. Па еве да ме прашам за сојот. Јас живеам некаде во центар на градот кај државна болница. И тука се градеше, соседот мој копаше некој темели, нешто градеше некоја куќа. Кога ги ископа темелите, обично тука негдека на 3-4 метра, наоѓаат доста на вода и има оној чакал, како речен. Така. Открија скали. И се сеќам, Чичко Ацо, стариот, и ми вика, вика Јанко, па овдека, вика, Вардар течал. И ја останав сосема збунет. Значи, сепак ајде долинава Вардар, каде што поминува, навистина чудно. Ја не можам да го потврдам ова како дали е научно така или не, но коритото на Вардар имало она, како викаат стручно, дрифт, се поместувало натаму, наваму. Така. И во право е човекот, добро ви кажал. Тоа е многу близко до водно. Вака сега, има тука две теории, од кои Вардар навистина течел малку погоре, но поверојатна е теоријата друга, дека ни Скопје, тоа малку Скопјани го знаат, и ти веројатно не ти е толку познато, дека целото Скопје, не само реката Вардар, било пред себе пресечено со јазови. Течеле јазови низ цело Скопје. Навистина? Еден од тие јазови... Вештачки правени јазови? Да, јазови кои биле краци на Вардар, да речеме. Добро. Еден се изделувал од Ѓорче Петров. Амстердам? Да. Еден се изделувал од Ѓорче Петров, јас, одел на таа страна, кај што кажуваш ти, до падините на Водно, па свртувал на кај градот, па излегувал на Ново Мало, па на Маџар Мало, кај тебе се влеваш.
Маđар мало му е. Може да замислите кој е тоа приказ. Друг јаз. Ова се огромни зафати? Да, тоа се јазови природни кои природата ги создава, не само природни јазови? Да. Тоа си биле природни јазови. Друг јаз, на пример, одел, и тоа е фрапантно, не знам дали тоа го знаете. Не, кажете. Друг јаз одел на кај центарот, кај што е сега градскиот плоштад, кај што некојаш беше кино Младина и куклен театар, да речем кај што е сега Тихом зградата, од Срок центар. Така? Едниот тој јаз, значи, едниот одел горе, другиот одел долу, и замислете, Јанко, тука, во близината на таа зграда, денеска модерна од стакло, која речиси на плоштад, имало воденица. За кој период ова зборуваме? Ова зборуваме за период на 20 век. На вистина? Да. А од кога постоеле овие вакви јазови? Овие јазови постоеле многу одамна и со тек на времето тие се пресушуваат. Например, по стариве скопјани што беа... А предпоставам ги користеле... За наводнување. За наводнување, а не како канализациони? Па, некако канализациони. За наводнување, за перење, за... Да. Дури има, пази, во Скопје, она што помалку е познато, не се знае, многу било развиено бавчаванџиството. И кој ќе кажеш денеска бавчаванџија во Скопје, тоа е пар екселанс бавчаванџија, например, Фенеровци, Дишовци, тоа се цели фамилии кои биле бавчаванџи. И едниот од тие јазови кој проаѓал кај Монопол и по старите кои се веќе изумрени кажуваат дека тука летоска се бањале. Се капеле во тие јазови, а тие бавчи биле тука. Исто за 20 век. Главните, да. Па таа историја многу малку се знае. Така да во тие бавчи што се тука, тие што реков фамилиите Дишовци, Фенеровци и други, они тука ги наводнувале бавчите, а вика ние деца кои бевме, сега тие луѓе се починати, бевме деца и се капевме во јазовите кои поминуваше низ Ново Мало, па во Мачар Мало и така натаму. Овој јазот кој што поминувал од плоштадот, близина на плоштадот, тука кај што била воденицата на Галибек, да се знае името дека на Галибек била турчинот, таа се вливала пред Камени мост тој јаз. Значи, од тука сврцувал лево и тука се вливал во Камени мост. Друг јаз, многу славен, многу познат, е кај електродистрибуција. Сега што е електродистрибуција, што плаќаме струја. Онаа кај грчкиот конзулат или онаа од другата страна? Не, од другата страна на Вардар под Калето што е. Под Калето, па добро, тука е Вардар. Тука е Вардар, али имало јаз кој течел кај сегашна електродистрибуција, се делел од Вардар и течел паралелно. Добро. Тука, на тој јаз е многу значаен за Скопје. На тој јаз живееле познатите славни Шабан Паша браќа. Секаде во историјата на Скопје ќе ги сретнете Шабан Паша браќа. Они тука имале воденица. Зошто биле битни во историјата на Скопје? Многу биле битни во историјата на Скопје, затоа што тука имале своја воденица, после направиле млин, биле едно од најбогатите луѓе во Скопје, трговци, тргувале со брашно, и тие луѓе, верували или не, пред известно време ми се јави од град Скопје да им ги дадам тие податоци, а ќе ви кажам сега зошто. Тие луѓе во 1884 година го купиле првиот трамвај во Виена Шабан Паша браќа. 1884, Јанко, може да замислите кое е тоа далечно време. Неколку години пред... Што направиле со тој трамвај? Се возел низ Скопје одел. На којнска влеча. Трамвајот во Скопје? Да, ама на којнска влеча бил тоа. На којнска влеча. Во тоа време, во Европа, во градовите, во Виена, па дури во Њујорк има фотографии од 1889-1893 кои одат трамваи на којнска влеча. Прво, одат на којнска влеча со шпедитерски тркала, потоа одат на којнска влеча по шини, 0,60. Тие Шабан Паша браќа го земале трамвајот од Виена и го донеле во Скопје. Ја ги давам тие записи и ми ги побара и од градот. Затоа што спремаат трамвај. Да, сега спремаат трамвај и тоа вика кога дојде тој трамвај во Скопје, таа година
крајот на 19 век, 1880 и некоја. Тоа беше сензација. Сите се тепаа да одат да се качат на трамвајот. Да платат и да се возат. Ја не знам дали ја имам некој, не ми се допаѓа мене многу таа идеја за трамвај во Скопје денеска. Ми се чини некако насила ќе ја накалемиме, иако можеби некои ултрамодерни решенија, бидејќи улициве ни се претесни. Така. Подземја не можеме да идеме, единствено има некои грди решенија, но можеби поелегантни, не знам, нешто надземно како Чикаго или што ти ја знам, но сега Станко, во што е штосот сега? Што? Во што е убавината? Дошол трамвајот и одел на коњ. И сега вика описи има во записи. Оди коњот, ама го сретнал пријателот. И овој го запира трамвајот и си прави мојаве со пријателот нова. А добро, ништо. И го запира друг да се качи, немало оние спирки класични на она. Така. И подоцна и Скопската општина купува, значи не само Шабан Паша браќата. Сега тоа трамвајче што било, стоело под калето, тука на јазот, кај Шабан Паша браќа, кај воденицата, долго време стоело тука, кога веќе не биле во употреба тие трамвајчиња. Потоа Скопската општина купува друг околу 1910-та, околу 1910-1908 и Скопската општина купува. Но како што секојаш има завидливост, па зошто овој го управува трамвајот, па под чие владение трамвајот, и советниците на тогашната општина, да речеме на град Скопје, 1912 година, донеле одлука веќе да нема никаков трамвај во Скопје и никој да донесува трамвај. Значи, Скопје, кое е било во тек со Европа, ама навистина било во тек со тие трамваи, такви се возеле насекаде. Значи, точно 100 години поминале. Отпусти его трип на крај. Его. И тој што бил на општината рекол, па чеки, јас сакам да имам трамвај. И тие потоа распалиле по вестници, како ти сакаш да имаш трамвај. Немало концесии и не успеале да го решат конфликтот. Сакам да кажам, кој зборуваме за историјата, за убавината на Скопје, за традицијата на Скопје. Еден стар кондураджија кој беше од Мичурин, имаше дуќа на пазар. Може да имаше над 80 години, се уште чукаше како во Пинокио, како во оние бајките. Јас правев разговор со него и ми велеше: знаете што, господине Драган, навечер во Скопска квечерина на калдарма ќе се појавија Шабан Паша браќа, облечени, дотерани, додат во кино или театар и чукаа со бастумите по калдармата. И по чукањето на бастумите се познаваше дека се тоа они Шабан Паша браќа. Сакам да кажам која била историјата на целата таа. Потоа се заинтересирав што станало со тие луѓе. Подоцна, каде се, сега што е? И од нашиве турци, некои од нашиве турци, така, добив одговор дека речиси сите се преселени во Турција. Речиси сите се преселени во Турција, сите заминале тамо. Инаку тоа се Бекир Емин, Сулейман Емин и така натаму и така. Тие биле неколку браќа од тие. Ова е периодот додека се уште Македонија, Скопје е под турска управа. Да, се уште е под турска управа. Дали тоа? Ајде, тој е некако и поромантичен период, еве, да не се нафаќаме, нели, да не идеме за, не знам, во античкото време, но ете тој период кој го спомнувате, дали има, гледам, често вадите многу интересни приказни за одредени ликови што се случувало. Од, не знам, трговски приказни, од политички приказни, од љубовни драми. Ме интересира, дали можеле во тој период, не знам, во турско, во српско, после под српско и така натаму, кога бил под контрола градот, дали имало некои македонци, скопјани, кои, просперирале, направиле нешто за градот, оставиле некаква неизбришлива трага, не знам, уметник или, не знам, боемчина или нешто слично? Има ли такви луѓе, такви ликови градот? Па како не, Јанко, како не, ние практично не ја знаеме историјата и знаете како е, што повеќе учиме, подобро.
Па сите тие биле скопјани, главно биле македонци. Иако тоа било, да речеме, во еден период, вели, кога се создавала бивша Југославија, по еден период војната која доаѓа Бугарија, сите тие биле македонци. Грото било македонското население. И се одвивало на тој начин. Знаете што открив еден фрапантен податок? Хотелот Москва, кој се наоѓа кај сегашен хотел Турист се наоѓал. Добро. И кој го води Доротеј Стојанов, хотел Москва навечер, во вечерни часови, оди цело Скопје. Место за искачање и забава Место за било? искачање. И се ја открив еден податок. Интересна работа, во 70-тите и диското беше таму, во диското Турист беше И диското, многу, да. многу популарно, ако не се Да. лажам, така? Сега, во истото тоа место, Да? и сега, да речеме условно, вечерта пее господја Шана. И народ... Чекайте, ова стварно имало некоја господја? Да. Како рековте? Шана. Шана. Да. Она беа пеачка со оркестар Да, и јас господј со оркестар. Која година збориме? Збориме за 30-ти години. 30-тите години. Ова е веќе најромантичниот период, можеби. И сега што се случува, што открив јас, ако внимателно следиш? Господја Шана. Полна се пее нормално во кафана, боеми доаѓаат. Најпопуларната песна на Бис, која била изведувана? Не знам, која? Ајде, слушај, Калеш Бреанџо. А зошто е тоа така, не треба објаснување. Што тој народ шодел таму. Од каде? Сакал да ги чуе своите песни. По своите песни. Сакал да ги чуе. Така, така. Таа која пеела секакви песни кои биле популарни во тоа време, но кога ќе се запеела во хотел Москва, ајде слушај Калеш Сите на Бреанџо, ноза. тоа било вриштење, тоа е генот, тоа е историјата. И кога го снимавме досие Скопје, Да, вие сте еден, да им кажеме дека досие Скопје, вие сте еден од главните креатори, на досие Скопје, кое навистина беше многу интересно и популарно, на некој начин офати еден добар дел, ама не и се што треба. Велете, да никош не може, да. Добро? И тој што учествуваше господин Перо, Перо Петровски, и му викам, баш на оваа тема што ме прашувате како е. Добро, викам, Чко Перо, одевте вие по таму, па секаде одевте. Па како се разбиравте, беше друга власт, како зборувавте? Тој застана, се насмеа, ме погледна и ми рече, Данило, знаеш како зборувавме тогаш во Скопје? Како, викам, Чко Перо? Па како ја и ти сега. Македонски се разговара. Се разбира дека е тоа така, луѓето си комуницирале. И сакам да ти кажам дека тие аспекти се многу битни. Во сега не се тоа политички аспект, тоа бил обичен живот. Например, во Скопје во тоа време не само што имало боеми, него имало боемчини огромни. Најдов записи кај што, например, во хотел Парис, го имаме тука на една фотографија, меѓу најпопуларните бил хотел Парис, исто покрај Москва. Каде се наоѓал? Хотел Парис се наоѓал кај бившото кино Варда, што го затворија. Добро. Исто на улица Македонија. Киното Варда, тука. Тука се наоѓал, добро. И дека таму свирел првиот джез состав, да речеме, во една... Исто 30-тите години. Да, го има по име таму, се одржува се. Така да, првите кина... Тоа значи дека имало урбана клика, бидејќи да идеш на джез, не иделе луѓе, нели, уносија што се вика, туку иделе урбани луѓе кои биле модерни, предпоставувам. И открив фотографија. Сето тоа зборува за што пиеле, еве, например, кога на седнеле таму по кафаните, што се пиело? Што имате ли такви податоци? Еве, например, такви ситници ми интересираат. Па има се пиело вино. Вино се пиело. Прво се пиело вино, после 20-тите години се отвараат многу пивници. Пивници? Да, и таа приказна за скопските пивници е многу богата, бидејќи. Еве, само малку да набрам, дека... Имаме време, слободно. Чиме за пиво... 24-та година, значи... Да? Сега Скопскава пивара што има традиција. Така. Потоа, доаѓа во тоа време белградска пивара Вајферт.
Зошто доаѓа? Вајфертово пиво. Вајфертово вино. Не, пардон, пиво, не. Вајфертово пиво било многу познато. Во тоа време? Во тоа време. Значи, скопјаните почнуваат со чесите, со чешки овие газди и мајстори. Така? Па доаѓа Вајферт. Вајфертово пиво било меѓу најдобрите. Во Скопје тогаш. Во Европа, во Скопје, на Балканите... Тоа е белградска фирма. Белградска фирма. Тоа е белградска фирма. Добро, тогаш било под српска и на Балкан, власт. па да. Така, Нормално било во било од Скопје. Белград. Имало сараевска фирма за пиво, кој имало складиште во Скопје многу позната. Потоа, она што помалку се знае, за што ја го истражив, тоа имаше и еден напис, за бирарија. Бирарија. Скопската бирарија е во турско време. Добро. Значи, пред да се дојдат предбалканските војни, пред ова, бирарија се отвара во денешната местност бирарија под Црниче. Значи, се што ви ги набраев овие. И што многу ми изненади, многу била присутна и Прилепската пиварница. Прилепската пиварница била многу моćна и во тоа време, и таа била известна конкуренција околу тоа. Кажете ме, Значи, тоа... зошто во Скопје имало, ете, ако ве разбрав, некаков пивски бум? Да. Зошто? Па пивски бум затоа што во тоа време се пие пиво во Европа. Така. Во Европа воопшто се пие пиво. Значи влијанијата се големи. Скопје ги Си се пренесува сето тоа. Затоа се пренесува и музиката. Па си играло, да речеме, што си играло таму самба, фокстрот. Зошто си играло тоа? Затоа што си играло во Европа. И почнало ни да се носат модала и во Скопје ала франга. Почнува полека. Модата од исток, да. Фустани до колена, што било... До колена. Так. Па некаде сретнав дека и мини имало понекогаш таму. Навистина. Што ме изненади многу. Драматично тоа за... Да, понекогаш, не многу често, дека до таа модата, они, например, тоа. Знаете зошто ме буни? Имав впечаток од она што ја велам многу малку и многу аматерски. Дека Скопје било многу конзервативна средина и не трпело такви. И ова што го слушам баш ми е драго и пријатно ми изненадува. Например, имам читано дека во 50-тите години иделе групи на млади момчиња и ако некој по улица го сретнеле со дигната крагна, со подолга коса и слично, го напаѓале, не му нанесувале тешки телесни повреди, али можел на лице место да остане и келав. И такви работи дека им се случувале. Ги нарекувале како битници или нешто така во 50-тите години, и едноставно ги сметале дека се отпад на општеството и дека не смеат да се однесуваат така и така натаму и така натаму. Точно. Не, тоа е точно, меѓутоа приказната е уште поширока, Јанко. И уште поинтересна. Не само што ги сметале такви, него, туку, ако си имал коса, да речеме, или шпиц. Аха, добро, шпиц кондуре. Шпиц, коса или ова, значи не си баш... Не си машко. Не си баш во ред како што треба. А не си во ред? Не си. Добро. Иако луѓето се биле, се разбира. Така. Што се случувало? Не само тоа. Те праќа на превоспитување. Каде? Да ја градиш Мавровската брана. Да, во 50-тите години, така. Јас имам случаи кои ми кажуваа луѓе мои со кои сум работел порано, дури во телевизија. На превоспитување на доброволна принудна работа. Прво ќе ти истриже тука на лице место. Така. Па ќе те прати или таму, или ќе те прати во друг град. Ми кажува пример, еден фраер по име имаше така бомбастично, го пратиле во Велес. Така. Одиш ти сега не си у Скопје, одиш у Велес. И таму во Велес седи известно време, што ја знам што се прави. Во Скопје тоа се случувало, еве, тоа се тие приказни. Во Скопје до Втората светска војна, помеѓу двете светски војни се градат доста градби кои доста одскокнуваат од оние трошни куќи со керамиди и така натаму, се градат згради, зданија кои онака му даваат кредибилитет на градот и кои се
Се сеќам пред некоја година, вие ми го кажавте тоа дека барокот што е сега е сосема природна работа и дека Скопје има право да се повика на барок затоа што и во таков стил и се граделе. Може ли малце за барокот и Скопје, од кога датираат првите зданија и така натаму, па после би сакал малце и гостителите повторно да ги фатиме. Да. Па знаете што, има тоа стилска одредба една, кој во турско време има барок, да речем. Навистина. Тој турскиот барок. И во Скопје... Зошто турски барок? Турците па не знам, сакале... во свој стил, малку ориентално и барокно имале во некој стил. Сакале влијание, да покажат дека се и они прогресивни, модерни. Да, имало такви градби кои биле во тој ориентално, али и барокен стил. И мислам, не е тоа ништо страшно, мислам, познато од историјата на архитектурата, и тоа не го велам јас, него тоа сум го видел кај нашиве историчари, некај сите кај некои на архитектурата. Јас тоа не сум го измислил. Например, има некои згради кои се означуваат како такви. Старата воена болница, например. Старата воена болница. Зградата на митрополијата, поред кејот, со елементи. Зградите што се некаде поред кејот, покрај Пајко Мало и така натаму, имале такви елементи. Сега не треба да претеруваме, тие имале елементи. Тоа не се градело само во тој стил, но имало такви елементи кај што може да се каже дека во Скопје такви зградби имало. Па мешање на стилови имало со академизам, што ја знам со неоакадемистички, не знам што неовизантиски стил. И такви згради кои биле на некој начин барокни, постоеле и се наведуваат кои се. Покрај овие што ги наведов, значи таа старата воена болница, другите, има некои градби кои исто така се граделе и кои биле во тој дух. Но подоцна се явуваат и други градби во овој период кој вие го спомнувате, кај што Скопје добива една фина вака мешавина убава на стилови. Кажете ми, еве за овој период до сега што го зборевте, каков град бил Скопје? Не бил некоја тешка индустрија, немал топилници, не бил метална индустрија, но каков бил духот на градот? Што бил он? Трговски бил? Што правеле луѓето? Еве, слушнавме хотел 2, но генерално корзата биле места, градските кафеани, кината. Гледам, тие се некои карактеристики што збори за еден еклектички дух на граѓаните на Скопје, кои сакале да уживаат, дали навистина животот бил убав во Скопје? Дали убаво се живеело? Да. Знаете што, има еден скопски фрајер од улица Македонија. Скопски фрајер, кажи го кој. Кој држи кафич. Добро. И ми вика: Данило, читајќите тебе и слушајќи за се околу мене, млад човек. Добро. Би сакал да живеам, вика, во две времиња. Во Америка во време на прохибиција. Да. И во Старо Скопје. И во Старо Скопје. А во Америков и во Старо Скопје. Да, многу сакам. Значи, тоа Старо Скопје, тој искрено го кажува дечково, во тоа Старо Скопје имаше некаков мир, некакво спокојство. Во која смисла мир и спокојство? Не бил населен град, не имал криминал? Не во тоа, не. Па и криминал не толку, но во смисла на, да речеме, условно речено, пред Скопскиот земјотрес, добро, кога луѓето горе-долу беа изедначени по примањата, по што може, по социјално и така натаму. Што се живееше еден мирен живот со излегување навечер со семејство. Знаете, после забрзувањето на динамиката го измести тоа. Тешко се излегува со семејство, тешко се оди по кафејани, тешко се оди, ме разбирате? Имаше некоја фина атмосфера како од филмовите на Фелини. Тоа беше Скопје она. Меѓутоа, вие поставивте едно друго прашање многу значајно кога зборуваме за традицијата на Скопје. Ме прашавте како се живеело, што имало трговци, што имало. Ние до денешен аспект, се извинам, многу малку сме истражиле
аспектот на таа скопска буржуазија. Скопската буржуазија, сега ќе ви објаснам, е во тоа време, во тој зародиш, во тој период, најмногу во 30-тите години. И што се случува? Се отвараат нови фабрики, се отвараат пивници, се отвара, да речеме, Тулбен фабрика за текстил. Како рековте? Тулбенд. Тулбенд. Тулбенд е Фабрика газдата Дики Джијан, авторот, таткото и газдата на арапска куќа. Така. Да. Се градиш каперда палатата. Со граѓевински материјал, со трговија на многу високо ниво. Се отвара алколоид фабрика за лекови. Значи, во тој период се закрепнува оној дел кој условно и позитивно го нарекуваме, значи, на база на трговија и на отварање на производство. И што се случува тогаш во Скопје? Доаѓа Европа. Како? Првиот автомобили многу брзо доаѓаат во Скопје. Првите Опели, Фордови. Кога? Па, Кој години збориме? 5-та, 8-та година, 905-та, 908. 8-та, 10-та, доаѓаат по Форд Опелите. Модел Т, овде го имало се Форд возил. го имало. Како дошол Фордот? Го порачале, дошол преку Солун на Скопска железничка станица. Таму го монтирале. Го монтирале? Да, Дошол во делови? да, има една приказна таму кој Така. еден од тие Фордови дошол во делови и оде. И сега се создава патишта, се вози брзо, 20 км на час, 30. Нема паркинзи, во еден запис пишува, Добре. дајте да направиме паркинзи во Скопје, како сега ќе ги паркираме. Нема кај да се остават Нема коли. ова, кога ќе оди таму, нема кај да се остават коли. Таму било пропишано и почнале постепено, немало сообраќајни знаци. Од каде сообраќајни знаци? И почнало. 30-тите години натака. Море и пред тоа, почнала регулативата во Скопје. Првите коли, доктор Ховсет Бојаджијан, познат доктор, ги вози првите коли. Освен докторите, овие трговците ги возат првите коли, првите Опели. Постои една прва жена во Скопје, која возела, тоа е господја Ташковиќ, на познатиот Ташковиќ, која била првата жена возач во Скопје, која возела. Во Скопје се организирале страшни балови во офицерскиот дом и во Народниот театар. Тоа било страшно. Си играле сите модерни игри. Убавиците од Скопското корзо, меѓу кои познатата Марица Шими, која била најпозната во Скопје во тоа 29-30 година. Зашто било позната? Па била многу убава, плюс тоа ги играла сите игри. Била најдобар танчер во тоа време. Так. И била хит. Била кралица на Скопското корзо, ја викале. А такви имало повеќе, да речеме. Значи, прашањето, одговорот, се заживува таа скопска буржуазија. Заради автомобилите се отвара гаража работилница на славните браќа Поповиќи. Браќата Галич се занимаваат со трговија со железарија. Браќата Поленаковиќ се бават исто така со трговија. А тоа се луѓе кои веќе започнале да го крепат тој живот кој бил во Европа. Тие патувале во Европа. Модни списанија од Париз доаѓале во Скопје, почела да се носи таа мода во тоа време. Сакам да кажам дека тој градот. Сега што се случува? Знаете, после Втората светска војна се случува тоа да тие луѓе се конфискувани имотите и така натаму. Еве сега што се зборува со Бристол. Бристол е граден 23-та година, исто така од браќа Караджа, кои били исто зафатени луѓе, гросисти. Знаете што се гросисти? Што работеле на големо. На големо, да. Така. Снабдувале, имале големи магазини, снабдувале други центри. За Обично динар продаш, пол динар печалба, така вика. така. Значи, во тоа време во Скопје се тие луѓе кои на некој начин го крепеле тоа. Првото модерно кино е Аполо на Скопскиот плоштад,
Аполо било кај што е сега новата Народна банка што изгради. Значи, пред да се гради старата Народна банка, тука било Аполо со прекрасна летна тераса. Тоа кино Аполо во Скопје. Летна тераса, кога велите, тоа било надвор на со площадот. маси за седење? Да, и со филмско платно. А така, седиш, пиеш, нарачаш пијалок Да, има и гледаш. фотографија, има. Така? Има, јас сум ја објавил таа фотографија, објавувана е, мислам, воопшто. Наред. Значи, тоа во кино Аполо има прво бифе, одиш во кино со бифе и со номерирани седишта. Значи, тоа. 1937 година, Јанко, се отвора кино Култура, односно Уранија во Која тоа. година? 1937. 37. Тоа било настан во Скопје. Тоа било толку модерно кино. И мене ми кажуваа, со покојниот директор на кината на Македонија, што почина, и други, тоа кој ќе влезеш внатре, со модерни седишта, со месингани топки, наоколу све раскош голем. И во тоа време, на площадот, кај што е сега она Тихом зградата, имаше еден билборд од 37 година направен да се рекламира кинокултура. Така. И тој билборд постоеше, веруваш или не, до 2000 година и некој го сруши, за да се прошири площадот. И ние често правиме такви глупости. Остај го тоа. Ја исто така се согласувам, например, Кенан, кога го правеа площадот, нели го целија Кенан, а до Кенан имаше една дали за истото збориме, кога вие велите билборд, збориме едно кружно на кое се лепеле плакатите што ќе игра во кинокултура. Тоа кружно е подоцна. И тука на тоа место било главно место за договарање на паровите. Да. Дечкото ја чекал девојката, тука било главно место за чекај. И затоа логиката сега на она што е за заљубените, има многу логика што се наоѓа таму, бидејќи тука било ова беше понапред. Понапред, оти Кенан беше понапред. Бидејќи вика заљубените, тие што се сакаа, паровите, вика, тука се договараат да се чекаат пред тој билборд. Вие велите железен бил, така? Кружен железен и на него ги лепеле плакатите што се дава во кинокултура, така? Не, тој кога бил направен, бил во амерички стил. Аха. Како во америчка, која во Њу Јорк рекламирале филмови, тој бил таков, па имаше од страна стакло, а внатре се вртел. Меѓутоа, тоа во наше време не се вртеше. Тоа беше расипан тој механизам. Меѓутоа, самото тоа беше од 37 година, човече. Тоа требаше да се сочува како раритет. Ако ти пречи тука, стај го на друго место. Да, едно. Стај го некаде. Али тоа, брате, као да гледаш оние америчките филмови од пред војната, така е направено тоа. Меѓутоа, ти што викаш за паровите, тука беше и дел од Скопското корзо. Скопското корзо не беше само на улица Македонија, него под Костените исто така еден дел. Така. Еден дел ке кино Младина тука, па Куклен театар, па вртеше тоа. И со годините се менуваше и на крај заврши и Ванила, кај што е Порта Македонија денеска. Да, кај Ванила. Тука заврши. Кај таа Ванила имаше Ванила пред земјотресот и на улица кај Тренд. Погоре, тоа беше првата Ванила, а ова е последната Ванила твоја. И сега почнуваме муабет за храната. Господине Коцевски, дајте ми малку да здивнеме, една минута пауза да направиме некоја минута за реклами, па да продолжиме. Скопските угостители, сладкарниците ме интересира, рестораните, што се јело, што се пило. Леле. И така натаму. Богатство. Се враќаме веднаш по рекламите, почитувани гледачи. И ви благодарам што ме поканивте и бевте многу инспиративни во разговорот. Почитувани гледачи, повторно во живо од студиото на Јади Бурек на Сител 3. Гледате во моментов неколку минути и сцени од документарци кои го опишувале малскиот живот во Скопје, како една илустрација на разговорот кој го имаме вечерва со господинот Данило Коцевски, кој за мене лично го сметаме еден од најголемите хроничари на Скопје и бидејќи Скопје го согледувате од еден аспект кој многу тешко, нели? Археолозите се многу стрикно, па ќе најдат историчарите ќе најдат историја и така натаму, ама вие некако успевате да ја доловите душата на градот. И сега дојдов
стигнавме до оној момент кој сите нас помалку или повеќе не интересира. Имаме тешка или лесна живеачка, како во кој период на живењето, ама кафеаните, храната е голема карактеристика на овој град. Па ме интересира. Ние денеска ги знаеме, легендарни имаме места наши за нашиот живот или за 10, 20, 30 години. Кои биле нај-ин места, најкултни места, најпосетувани места? Кога почнале такви да стануваат како такви? Обстанало ли нешто од нив и тие фамилии кои ги воделе? Повелете. Да, точно во право сте. Знаете што, ќе започнам со една мисла која луѓето малку ја знаат, а многу зборува за нас. Кога дошол Евлија Челебија, дури во средината на 17 век, знаете што рекол кога дошол да го опише Скопје? Да? Абе, рекол, овие скопјаниве многу сакаат уживања и забава. Што народ, вика, ќе беа овие, само се дадени на забава и на уживање. И тој уште тогаш забележал. Так. Ако може да се забележи и денеска, слично е во Скопје. Слична е ситуацијата. Лошо ни е, добро ни е. Ние сме по кафанава, по седењево, полни се сите. Одите во Париз на Шанзелизе, секој време ќе најдете место. Так. Или на Трокадеро. Ама на улица Македонија нема да најдете место никако. Или на Скопскиот кеј. Значи, таа традиција... Зошто е тоа така? Зошто е тоа така? Веројатно, Челебија го погодил менталитетот на луѓето. Ја мислам дека има во менталитетот нешто. Не, ама зошто бил таков менталитетот? Зошто било таква традиција? Затоа што се изродил како трговски град, па бил богат и па можеле луѓето да си дозволат. Што работеле луѓето? Што заработувале? Еве, ајде, не мора да идеме во времето на Евлија Челебија, но да идеме, барем 20 век. Во 20 век, значи, најпознати кафеани во Скопје, кои се многу фреквентни, да речеме и некаде, а уште во 19-тиот век, пазите, најфреквентни се две кафеани кои се наоѓале во близина на железничка станица, се викале Турати и Европа. Турати, Што значи слобода. Слобода? Да. На кој јазик? Па не знам, веројатно на турски е, не знам на кој јазик е. А и Европа. Нив ги воделе двајца италијани. И се што се случувало таму? Се градела пругата. Пругата железница е отворена 1873 година. Добро. Доаѓале во Скопје инженери, технички лица, интелектуалци. Сите седеле во Турати и еден патепи се звели. Не можам да се изначудам што уживање прават овие луѓе, а има едно пиење, еден пијалак кој најмногу го пијат и уживаат во него и се вика мастика. Аха, мастиката им било откритие. Мастиката им било откритие и тие луѓе, меѓутоа во тој крај, не знам колку знаете, Јанко, се наоѓале сите амбасади и конзулати во Скопје. Кој крај? Крајот околу старата железничка станица, пред неа, околу хотелот Бристол на кај Зелено пазарче. Тука биле амбасади? Тука биле англиската, италијанската, се. А тука бил и хотелот Турати. Така. Значи, после тоа најпознати и најреномирани се хотел Париз, Москва. Значи, хотелите во суштина биле се ресторани. местото и ресторани. И ресторани, и тоа биле местата за излегување. За излегување. Да, тоа се и ресторани, местата кај што се, тоа се. Освен тие, тука се Лондон, така. Има Сараево и она многу славна кафеана на плоштадот која се вика Маргер и во која одел Гркот Зорба. Маргер одел Гркот Зорба. Да, Гркот Зорба и почиња тука и тука е закопан. Значи во таа Маргер дојде на погребот негов, беше тука. Но Маргер каде се наоѓа? Маргер се наоѓа кај што сега е на плоштадот Стоковна куќа. Така. Тука во близина на тој дел. Бивша Нама. Да, тука во близина на бивша Нама. Да. Значи, тие кафеани Маргер, овие што ги има Лондон,
исто кафеана, овие што ги наредивме другиве, тоа се кафеани кај што се излегува во Скопје. И, освен тоа, постојат места во старата чаршија. И секогаш се разликува делот кој е на десната страна на Вардар, по забавата и по кафеаните. Добро. Најпозната кафеана на левиот брег на Вардар во чаршијата е така наречениот Јанчев ан. Јанчев ан се наоѓа денеска, се наоѓал на денешното плато пред црквата Свети Спас, кај што има Темов пивница. Се наоѓал токму на тоа место. Како се разликувала забавата од едната и на другата страна? Забавата на левата страна Да? била речиси целата со чочеци. Така. И таму пишува во записите. Добро. Сакате музичка капела сериозно, одите во Париз. Добро. Кафеаната, хотелот. Сакате чочеци, Така? сакате гезме, Да? одете во Јанчеван. И све тоа било полно со жива музика. Полно со жива музика и со дами на ноќта. Дами на ноќта. Да, со проституција. Проституција. Да, тука биле, значи, Јанчеван, Маврово, се Така. вика кафеаната, А имало ли јавни Бела куќи? кафеана. Сега ме заинтересира. Имало јавни куќи? Да. Така. Добро. Јавните куќи во Скопје Да? се наоѓале и на левата и на десната страна. Така. И имале неверојатни имиња. Се викале Венеција, Марс и некои слични поетички имиња. Така, така. На десната страна, грото на јавните куќи биле кај што е бившо Беко, кај што е во Циган Мало, тоа што се нарекуваше порано. Бившо Беко, знаете каде е, Јанко? Сега кај што... Бившата грчка амбасада што беше порано. Не. На Даме Груев улица. Добро. Па некаде кон железничката станица. Добро, добро. Тука се, значи, сите тие... Бившо Беко, значи сегашна ТЦЦ плаца, ја мислам некој друго. Тоа. Да не има и некој Не друго на Беко. тоа, Да, добро. се на Бившата тоа. стоковна куќа Беко. Да. Малку погоре, кон станицата и кон Нова Македонија, се наоѓала славната кафеана со проституција, но и позната како добра кафеана, Океан. Океан. Да. За Бристол имаше За дека, Бристол- исто дека и Бристол бил такво Да, место. за Бристол, но Бристол беше подоцна, ќе ви објаснам. Така. Се во ова кафеаната Океан, значи, тој е во тој комплекс на проституција на десната страна на Вардар. И таму го викнале, тоа е страшно приказна роман да напише човек, Никола Мартиновски. И му рекле, господине Никола, дали би нацртал ти некоја еротика тука? Со оглед на кафеаната. Земал Никола Мартиновски целата кафеана со еротски сцени. Ја насликал. Ја насликал Со над зидовите. над зидовите. Дошла полиција, рекла, бирај, или ќе одиш у затвор, или ќе платиш казна. Не може вакви работи да сликаш. И Никола Мартиновски се налутува. Налутен пишува едно писмо до општината и Така. вели дека вие не сте нормални, ова се навистина еротски сцени во една таква куќа може би, но тоа се сепак уметнички дела. Ако треба да избирам, ќе одам во затвор, ама не плаќам казна, затоа што тоа е уметност. Видите каква прекрасна приказна. Таа кафеана Океан за жал е срушена. Се наоѓала таму на кај мала станица. Од прилика, ето, меѓутоа, во старијата чаршија, во Јанчефан, постои една зграда денес, која луѓето малку ја забележуваат, се вика Фенерлијан. Фенерлијан била проституцијата тука, во тој дел на Стара. Скопје растурал Амстердам, види колку ги имало. Така. И тука доаѓа славниот господин Мирослав Крлежа. И вика, Да се инспирира. да се инспирира. И Мирослав Крлежа ги опишува тие и вели, ова се некои темни македонски, он се со македонски зборови, Македонија чисто ја Така, ја нагласува, ја ословува чисто. Така?
ова со може темни македонски ноќи, вика, но тоа е тоа. Кога ќе се појави, вика, проститутката и танчерката, сите врескаат, вика. Сите врескаат на еден глас. А од каде биле проститутките? Имате ли таков податок? Дали тоа биле локални, дали доаѓале од бивша Југославија цела како што била? Така? Да речеме, јас сум наоѓал податоци дека имало од Белград, од Лесковац, од Скопје. Така. Во Маџир Мало постоела јавна куќа која се викала Три вили. Три вили и таму доаѓале луѓето од авијатика, воените лица. Авијатичарите, пилотите, Така. во Три вили. Нема да верувате дека славната Три вили објектот и денес постои. Јас го изфотографирав, тоа е чиста случајност како таа куќа останала и кога ќе шетаме заедно низ Маџир Мало, Договорено. Договорено. Меѓутоа што, сакам да кажам што се случувало, тоа е интересно приказнато. Целата таа процедура била легализирана. Легално било. Легално било. Добро. И постои една анекдотска ситуација. Кажете? Секој понеделник Така? проститутките од Скопје, од јавните куќи, со доктор, тој и тој го има по име, кој ги собирал од сите, ги качувал во пајтони. И секој понеделник скопјани се собирале, се смееле и терале шеги, пајтоните со проститутките оделе на кај државна на преглед. А, така. Значи, се грижели за нивното здравје, значи тоа било легализирано. Така. И се, мислам, во тој контекст на тоа време е многу голема работа, мислам. Така. Дали во тоа време имало, еве сега апропо, никако да се вратиме на мојата тема храна, ама храна, да. Не, имам Добро. уште подпрашање. Ајде, Јас за Скопје знам дека има неколку места каде што претпоставам дека тоа е во поново време во 50 или 60, каде младите најчесто бидејќи нели друг морал се спроведува и јавни куќи нема и најчесто иделе места каде што се нели во под заткрила на ноќите и сенките се водело љубов. Љумфер, Брдо, средно водно, тоа се некои традиционални места, плюс некои Аха, се ме интересира каде тие беле на пример за љубовниците места низ градов. Знаете што, дали мислам има дека некои детали на Скопје многу брзо и неправедно ги заборавивме. Аха, кажи. И многу е добро да се подсетиме. Затоа видите, Скопскиот парк, и малку кажуваме за него. Скопскиот парк беше вистинска џунгла. Тоа беше таков парк и се викаше трет дел на паркот. Трет дел на паркот, како да ви објаснам, на пример, сега беше... Таму негдека беше и градската плажа. Да. Мајка ми кажуваше дека од Маџар Мало тргнуваа со точаци и идеа таму и се капеа. И главната летна шема таму им било. Таму е, но и над градската плажа уште. Бидејќи Вардар бил многу чист, едноставно и незагаден. Меѓутоа, тој дел на паркот се нарекуваше трет дел на паркот. Така? И тоа беше вистинска џунгла. Кај што е сега тој новиот парк, што го викаме новиот парк. Да, од прилика тука. Вистинска џунгла. Па се одеше до канал, таму имаше еден канал, сега не постои каналот. Се до горе. Па речи Ама си немало до... објекти, тоа било баш џунгла. Да, речи си до Александар Палас. Допред. Допред Александар Палас, речи си. И тоа беше трет дел на паркот, така сите го викаат, значи трет дел на паркот. И таму се одеше често пати во тој дел, на трет дел на паркот. Те романтика, полустрав, полуромантика, но таму А имало ли урбано нешто, на пример патеки, Има, да, клупи, имаше. Не толку многу не како денес. Денешниот парк е софистициран парк. Секако. А тоаш не беше софистициран во таа смисла, но беше сепак со патеки, со сите тие работи, беше и тогаш. Така. Така да и прошетките поред Вардар, се разбира, секогаш беа тука поред Вардар. Каде покрај Вардар? Па покрај Вардар, да речем, од Опатија кај што е сега. Добро. Па нагоре, градска плажа, па до руска плажа, зашто тоа беше насип. Имаше насип по кој се одеше и по тој насип одиш и се враќаш. И често Има ли пати базени во тие години? Еве баш сега
гледаме и некои сцени. Да, базени во тие години во Сарај. Во Сарај базенот. Кога е изграден базенот во Сарај? Тој е пред земјотресот изграден базен. И тој беше најпознат базен и цело Скопје одеше таму. Така. Паметам, клинец ја ме носеа таму. Навистина, скокалница имаше, многу интересно. Многу убав народ се собираше таму. Авиатика исто. Авиатика исто е многу стар. Додека овој на Која Калето... авиатика? Аеродром? Аеродром, да. Бисер. Аеродром, да. Инаку на Калето базенот после земјотресот е направен. После. Дали во 30-тите има базен Скопје? Видите вака, Или во амалите се 30-тите бањите нема Скопје базен, но видите, фрапантен податок, куриозитетен. Во 30-тите нема базен, но има нудистичка плажа. Каде? Па нудистичка плажа има во тајните места скриени на Вардар, а најмногу на реката Пчиња кај Катланово. Таму има специјално нудистичко друштво, 32 година регистрирано. Нудисти. Јас сум фрапиран. Да. Кој председател бил Да? Кој? господја Шана Вичентиевиќ. Шана Вичентиевиќ. Да. Познатата Шана. Незиниот сопруг инаку бил собственик на клубот на писателите зградата. Денеска. Сакам да кажам, тоа биле многу еманципирани луѓе, современи, модерни луѓе, овој податок сигурно не сте го знаели. Не, не. И на тие места на Вардар, зашто Вардар беше навистина дивина една, и покрај тоа, и тие имале дури и нудистичка плажа во тоа време. Така да, кафеаните кои беа таму, гурманските кафеани, како кермес, например. Добро. Еве сега да го земеме јадење, кермес. Да. И сега, еден пријател ми кажува... Знаете што ме интересира? Еве, кој ќе почнете за храна да зборите. Денеска, ја разбирам, Скопје има традиција на ресторани, на добра храна и така натаму. Но збориме за време кога немало многу фрижидери. Да. Каква храна се подготвувало? Што било ин? Дали оваа скара која толку скопјани многу ја сакаат на ќумур, месо на ќумур, или се јаделе манџи, или не знам какви други специјалити. Што било? Дали имате такви сознанија? Еве да фатиме од 20 век вака како се движи тоа. Еве вака најпрегледно како е сликата, значи. Бидејќи нема фрижидерите, доаѓаат доцна. Знаете што доаѓа доцна? Па крајот на 50-тите години. Крајот на 50-тите години. Да. АЕГ, да речеме, купени од некаде ваму таму. Јас имам пријатели кои имаат АЕГ и денеска работи, денес. А тоа нема што да се расипе тоа. Ба тогаш. Германец го изгледал. Сега, овој податок сигурно не го знаете. Не, кажете. Нема фрижидери, нема ни. Што служеше за фрижидер? Подрумите. Во подрумите беа ладни. Имаше подруми кои се прилично длабоки. Но ја мислев дека тоа е претежно за пушено месо, не само за пушено. Сувомеснати производи. Само јас сум гледал, имаше некои подруми со вака или чадено, обтегнати вака. Така? Специјално направени од платна, кај што се чува понекогаш и храна, се чува и тоа. Меѓутоа, најбитното за храната, ако не го кажеме тоа, ништо не сме кажале за храната во Скопје. Кое? Тоа е следното. Целото Скопје беше ишарано со фурни, каде што луѓето си носеа тави, турли тави, манџи во фурна. Дома да не го готви? Дома да не го готвиш. Секое мало имаше по 2 фурни дури. И таму готвеа? Секое мало и таму готвеа. И сега скопските фраери... Тоа се плаќаше? Се плаќаше. Ке му платиш на газдата? Фурнаджијата огромна лопата, така, загреа на фурната и ги вади тави кои ќе ги извади да ти е милина. Ама и сомуни ваделе они предходно, така? Правеа некои сомуни, али главно имаше само за ова. Само за јадење. Само за ова? Само за ова. Навистина интересно. И сега што се случува? Да. Една фурна многу во Скопје, и во Мажармало, и во Новомало. Една фурна имаше во близина на офицерски дом. Така? Таа се викаше улица Ленински комсомол. Како? Ленински комсомол. Ленински комсомол, добро. И сега имаше фурна. И скопскиве фраери ќе одат на градска плажа, ќе се сврти фурнаджијата, да изади тој кап тавата, замоткана, со се тавата на плажа.
И сите одеа на плажа, повеќето, ево ви од вие фраерите, ќе земе таа од фурна и ќе си однесе на плажа. Значи, најголемо гурманлуци што се прави, оние специалитети, се носеа на фурна. А месарници имаше? Месарници имаше, како да не. Така. Затоа што видите сега е актуелно трговскиве центри. Како го чувале месото? Да ви кажам, го чувале или во подрумите или се користело брзо. Така, брзо морало да се користи. Во ова време на трговски центри кои се отвараат многу, во тогаш ме прашавте месарници едно друго, имаше трговски центри пред земјотресот. Најпознато беше Ароести. Пасажот Ароести, кој беше наспроти стариот театар, од другата страна кај поштата. Значи, таму можеше да се набави се што имаше продавници, имаше месарница, имаше слиткарница. Допред земјотресот? Допред земјотресот се урна тој пасаж. Така. Потоа се отвори таа нама, па се отвори стоковна куќа дури 62 година. Ама нама немаше храна? Не, храна не, но народен магазин. Во пасажот имаше продавници кои што можеш да купиш и главното купување беше на Битпазар. На храна, Битпазар. Битпазар имаше храна која може да се купи. Добро, по рестораните, што беа специјалитети во градов? Што се нудеше? Кебапи, плескавици, колбаси, печено месо, чорби, турлитави, што? Вака. Или не јадел по ресторани народот кој ше пиеле по кафана? Мора да се каже дека по ресторани се излегуваше не така често. Да речеме, ако излезеш со семејство, ќе одиш во кермес. Добро. И во кермес, што викаше мојот пријател, кебапчето мириса од кермес до француски гробишта горе. Да. Вика, тоа е мирис милина. Да. Значи, таму ќе си порачаш што ти се јаде. Меѓутоа, после земјотресот излезе мода, кај што ние изигрававме малку фраери, па се појавија јадења, да речеме, одевме во Гранд Хотел, бечка шнисла, така. Па изиграваш малку запад, па тартар бифтек, така. Јадеш, значи веќе почна да се појавува покасно Хотел Панорама, Гранд Хотел Панорама, а пред тоа значи беше тука во тоа. Така. Главно, потоа се отвори огниште долу во Гранд Хотел. Да. Од тие ресторането. А огниште што беше? Огниште беше национален ресторан во подрумот на Гранд Хотел. Долу, така да тие после 80-тите диско го направија. Потоа што се јадеше? Селско месо. Така. Излезе мешано месо, селско месо, мешана скара и така натаму. Добро, скарата кога готвеле, не знам, почеток на 20 век, рестораните 30-тите години, исто тоа било храна на ќумур? На ќумур готвеле и така. Видите се, кога спомнавте 20 век е друга работа. Тогаш храната вака било. Кажете. Тогаш во 20 век почеток, особено во првите децении, има така наречени ахчилници. Ахчилница. Ахчилница што значи? Што? Ахчилница е кафеана, ама со готови јадења. Така. И ахчилниците биле најпознати во Скопје. А еве ги сега повторно се враќаат. Да. Чудесно. Да, ахчилниците ни со домашни јадења, оние манџи, турлитави, полнети пиперки. Што се случувало? Така? Занајчинството во чаршијата многу е развиено. Сака мајсторот да оди дома да јаде, нема време да не оди во ахчилница. Ахчилниците вршеле голема работа, имало секаки вид на јадења, кои биле нашите јадења и тоа е одговорот, биле ориентални. Так. Имало и во тоа време имаш сарма, имаш полната пиперка, имаш бамји. Од кога ќе се дека скопските бамји се извезувале кај султанот во Истанбул. Биле толку добри да ги извезувале. Сакам да ти кажам, ја мислев дека јаболчарот не бил лавен надут домат од јаболчар. Така да тие ахчилници, кафеани што биле во тоа време вршеле голема работа за да излезеш. Но тие ресторани помодерните што беа се јавуваат подоцна. Што ги спомнавме и таму се служи друг вид на јадење. Од кога ќе се накркаш од јадењето, кај си идело на благо? Кои биле познати сладкарници, сладкари? Уште до ден денес е останато во свеста. Да? На жителите на овој град, сладкарницата, прво да почнеме Милк.
Ако кажеш Милка, си кажал многу. Милка била некаде на почетокот на улицата Македонија, кај што е култура, малце погоре книжарницата. Добро. Тоа е Милка, тука се одело во сладкарница. Една од најпознатите сладкарници друга, во центарот кај што е на Скопје. Таму кај што се отвори после Европа? Па тука, пред тоа, да, пред тоа, на тој простор тука, на тој простор, не баш на тоа Ристичева, место, да. така. Втората славна сладка по која сите тагуваат денеска, како им спомнеш, сите се со широко срце. Тоа е сладканицата Пчела, која се наоѓаше карши училиштето Гоце Делчев. Таа зграда и ден денеска постои. Основното училиште Гоце Делчев? Да, основното, кај Друштво на писатели, да. Друштво на писатели, па тоа погоре беше малце Гоце Делчев. Кај Беко, кај... Не. Кој е Гоце Делчев? Гоце Делчев, добро, бившо Ленин, Гоце Делчев. Гоце Делчев, кај што е Друштво на писатели сега, на Максим Горки. Завршува Максим Горки така. Добро. Е на аголо, тоа беше агол до вака и со едни големи скали се одеше нагоре. Карши него зградата се уште постои кај што беше Пчела. Тоа има некои сувенири долу. Карши она Джек Даниелс. Така. Кај што е така. Ова ресторацијава, или има една зграда Карши, стара зграда е таа, тука долу беше Пчела сладкарни. И сите тука одеа. Кои беа главните сладкари и вака? Вака сега. Освен тие што беа тука, имаше сладкарница на прославениот Соломон. На кого? Соломон. Соломон. Да. Добро. Таа сладкарница се наоѓаше во близина на парламентот. На денешниот парламент, од прилика кај што е денеска ИГ банка, наспроти парламентот. Така. Тука се наоѓаше таа сладкарница Соломон. Што имаше на площадот тогаш? Претезно, градска кафана имавме ли? Пели сте зградата кај што е денеска? Што беше на площадот прво најдоминантен беше во тоа време Метропол. Кафеаната Метропол. Метропол, добро. Ама збориме за после Втората светска војна. Да, после Втората. А пред тоа, на тоа место се наоѓа Маргер. Маргер се наоѓа кафеана Сараево. Так. Маргер, тоа се тие славни кафеани пред војната, а после војната исто тука има Метропол, подолу е Пелистер, тоа е тука на тој простор. Така да најславна сладкарница на левиот брег е баш Пеливан. Баш Пеливан, знаете како беше? Ќе одите прво со девојката у кино. Кои биле? Да, добро. Кино Братство. Или у кино Напредок, па ќе одведете после во сладкарница на Тулумби, на Урмашици, на Ашуре. И после фаќаш на кај паркот. На Мачина, да. И после најадена, нагледана на кај парк после. Тоа си имаше некој ритуал, тоа беа тие сладкарници. Се одело пешки, претежно или на велосипед? Претежно пешки, велосипед. Така. И тешко се доаѓаш и до велосипед тогаш, кој немаше многу ни велосипеди, но имаше сепак во секој случај. Ајде, сега вака една убава слика, да збориме за едни убави работи. Актуелно е, сега е актуелен филмот Трето полувреме, кој е македонски кандидат за Оскар и имаше своји прикажувања во Њујорк, во Лос Анџелес. Ние можеме да го следиме во кино Милениум. За една трагедија, ја многу не ве потпрашав и не ја фативме, него фативме градот за време на Втората светска војна и не сакав многу и да навлегувам, но се збори за трагедијата на евреите од Македонија. И не само овој филм, и воопшто од историјата покажува дека овој град навистина бил мултикултурен и имал бројна еврејска заедница. Ако не се лажам, постои еврејско мало, постои една зграда, куќа која е останата како последна синагоги, две синагоги и така натаму и така натаму. Може ли малце, не знам, дали го гледавте вие филмот Трето полувреме, чисто? Па не само што го гледав филмот, него помалку јас сум и инспираторот за тој филм. Браво. Бидејќи Дарко, тој филм, идејата ја доби со досие Скопје. Така, додека го работевте заедно. Додека работевме и ми е тоа многу драго и сум многу вака горд на тоа. Или тука треба да го офатиме и после
После сакам да прозбориме малце за евреите во Скопје Да. и да уфатиме малку и спортот и за Вардари и така натаму. Така, бидејќи, значи, тоа е една голема трагедија со евреите која се случува. Значи, официјалната бројка е некаде кои се однесени од Скопје над 7.000. Само од Скопје. Да. Само од Скопје. И Тоа е откорнале пола душа од тоа градов. има такви потресни приказни. Тоа е навистина една трагедија голема, недозволена и која никогаш не треба да се повтори. Но и да не се бидејќи заборави. Евреите во Скопје Да, доаѓаат во 15 век. така. Да, Од каде доаѓаат? они доаѓаат кога се изгонети од Португалија. Португалија? 1492 година Интересно. постои еден изгон на евреите од Португалија Од и тие се населуваат. Така, на инквизицијата, Да, предпоставувам. и тие се населуваат на Балканот, во Истанбул, Турција, Солун, и еден дел од нив, од тие евреи, се населува во Скопје во многу далечно време, значи дури во крајот, значи на 15 и почетокот на 16 век. Така. 1492 до 1500 и некоја се населува. Значи се они многу тука одамна. И тие се многу бројни. Имаат и свое мало, имаат и се. Така да погромот што се случува во Скопје, тој ден, значи, кога е во март месец, 1943 година, а се водат во монополот, и јас сум слушал лично, ми имаат раскажувано, безбројни приказни како тие луѓе се водени, се малтретирани. Интересно е дека пред тоа веќе се наслутувало дека евреите ќе доживеат прогром. Се наслутувало по што? Им рекле се да продадат, парите што ги имаат да ги депонираат во банка. Се што имаат имот, луѓето веќе почеле да се сомневаат. И тоа кобно утро, тие сите со една рација се одведени во монополот. И таму, после немало неколку никај дена... да се бега. Немало кај да се бега, сигурно. Едноставно Не можело нема. ни да се Ни во бега. Грција, ни во Не можело да се Бугарија, бега, сигурно. Немало ни, да. Така да, од толку бројно население. Меѓутоа, еве, во Чаршија, например, јас знам, постојат уште еврејски дуќани на евреите. Навистина. Да. Јас сум влегувал во нив. Дури... Што биле национализирани или Да, наследени се? одземени, не. Потоа, одземени се тие, со бидејќи тие не биле присутни. И Немало токму никој на да ги наследи. семејството Ароести, што ви кажав, неговите деца се пребегани, потоа, мислам, се преселени во Америка, и ми кажува луѓе од Чаршија дека повремено доаѓаат и ги гледале дуќаните. И потоа не знам што се случи, но тие се уште постојат, да речеме, тие кои се занимавале со трговија на волна, на разни други производи и така натаму. Така да речиси целиот тој погром во многу малку остануваат евреите во Скопје. И јас сега последна лани, минатата година... Кој е филмот автентичен? Па филмот е автентичен. Така. Филмот е автентичен доста и мислам дека Дарко истражуваше доста околу тоа. А идејата прво падна кога го правевме во Досија Скопје фудбалот. Да. И кога дојдовме до фудбалот... Еве може за фудбал сега, добро? Еве, сега ја разлобивме приказната за фудбалот и Дарко скокна. Рече, ова има одличен филм за ова. Меѓутоа, он потоа на свој начин си го преработи, го прошири таа приказна околу фудбалскиот надпревар. Кога беше работено Досија Скопје? Колку има? 10 на 15? 2000-та година се прикажуваше. 12 години. А уште се гледа тоа, мислам. Еве, таман го имаме фудбалот, еве го, може и да се погледне. Така да, тоа со евреите, сакав да го довршам приказната. Да. Сега пред известно време ми се јави еден човек од Маџермало, кој е сега веројатно најстар маџермалец, и ми рече, знаете што, господин Данило, имав еден голем пријател, се викаше Алберт Асео. Во март 40-та го зема
во монополот и мојот другар Асео никогаш не се врати. И ми покажа слики како учеле школа заедно. Јас тие фотографии ги објавив и успеав дури неговото име да го најдам во пописот на евреите кој е правен, кои се депонирани во монополот. И човекот беше пресреќен, дури се расплака, бидејќи еве после толку време се потсети на тој случај и така. Така да, тој живот бил особено, например, имаше една синагога, потоа две синагоги има еврејски во Скопје. Има еден богат живот на евреите во Скопје. Открив податоци дека тие, да речеме, најчесто оделе во Париз, кафеаната, тоа била нивна омилен простор. И така, дуќаните кај им биле, што било и така натаму. Господин Коцевски, ја би сакал накратко да ги отворам телефоните. Ме интересира... Па немој, да не се задржиме многу. Добро, затоа што може би некои дополненија на овие разговори ми се јавуваат од време на време некои стари скопјани кои ќе кажат по некоја интересна... Не, многу ќе се одложи тоа. Добро. Друг пат, во друга прилика. Во друга прилика и онака доволно заглавивме. Добро, да. Добро, затоа што, знаете, они сепак ќе ми се јават, ќе го коментираат ова, нема да ви имам вас, а ја не ќе можам да го направам. Добро, интересно, еве, ми интересира уште една работа. Евреи, турци, албанци, македонци, срби, особено изразено во 30-тите години пред Втората светска војна. Денеска Скопје инсистира и по своја политика оваа држава, нели, на мултикултура. Дали тогаш исто така градот живеел во таа мултикултура или имало онака поделби да живееме едни покрај други, а не едни со други. Каков тој живот бил помеѓу самите граѓани на Скопје, а ете од различни националности? Видите, јас можам да ви кажам што се вели од прва рака. Бројните мои истражувања, што сум ги правил многу со години, покажуваат дека секојаш сме живееле во таа мултикултурна средина. И секогаш имало разбирање, се ценел човекот, мајсторот, по својата умешност, по својата вештина, а не по која националност. Значи, мултиконфесионалноста, мултикултурата, мултиетичноста, секој пат биле белег. И тоа белег во позитивна смисла. Целата историја. Кој е првиот градоначалник на Скопје? Вака сега. Треба малку да се познава историјата од тоа време. Значи, Скопје станува седиште на вилает. 1875 и некоја. Вилаети имало повеќе. Да речеме, може да опфаќале тие вилаети делови од Косово, делови од Јужна Македонија и така натаму во тој простор. Меѓутоа, потоа почело да има и градоначалници. Некаде кон крајот на 19 и почетокот на 20 век. Најпознат градоначалник од тоа време е познатиот турчин, уште од турскиот период, Салих Асим. Салим Асим е градоначалник, а Хафиз Паша е валија. Значи, на вилаетот има висока личност и на општината. И знаете што тие луѓе направиле со Скопје? Направиле чуда, кој ќе ви кажам сега. Во позитивна смисла? Во позитивна смисла. Хафиз Паша и Салих Асим го направиле Скопскиот кеј тако како што сега го имаме. Во буквална смисла. Го регулирале Вардар. Ја регулирале целата река Серава. Еве, ако ги погледнеме овие слики и сцени, ова е Скопје од поплавата, ако не се лажам, но Скопје не делува дека има регулиран кеј.
Кејот како што е сега, тогаш е регулиран 1896 година Добро. и по првите години од 20 век. Ова со бедемот што е, Така. пред тоа немало ништо. Така. Немало ни тоа. Така. Така да и за тоа време тоа била голема заштита. Второ, реката Серава е регулирана од Битпазар до влевот во кај Гранд Хотел. Е покриена. Отворена беше само на просторот на Чаир. Значи, тој градоначалник, Сали Хасим, има направено неколку зафати кои се многу значени. Меѓутоа, најпознатиот градоначалник на Скопје, кој важи за најпознат и најпопуларен, е познатиот Јосиф Михајловиќ, кој е по потекло од село Тресомче од Западна Македонија. Јосиф Михајловиќ е еден висок интелектуалец, архитект по професија, велат англискиот го зборувал како мајчин јазик, одел со цилиндар, неговата куќа под Калето, која ја направил и која денес постои, била пример за македонска куќа и едно време тоа беше и македонска куќа, ресторанот, ако се сеќавате, тоа е негова куќа. Тој таа Јосиф Михајловиќ има исто така, бидејќи прашавте Која година? За градоначалник. Значи, он е дојден за градоначалник во март месец 1929 година и со еден мал прекин е се до 1941 година. А во тоа време се изградени, не знам, офицерски дом. Тој, Јосиф. Собранието, например, предпоставувам и тогаш е изградено. Да. Се Што да ви... било собранието кое ви било кажам, изградено тогаш? Тоа е Вардарска бановина, седиште на Вардарска седиште на бановина, Вардарска бановина. а за време на бугарската окупација 1941 година е седиште на армијата. Тоа се тие две функции на собранието кои ги имало. Меѓутоа, А градската болница, откаде морам да потпрашам сега више кој градската болница е градена порано, таа е во модерен стил, таа е 34-35 година. исклучително модерна и за Да. своето време футуристичка дури. Да. Но што била по функцијата? Таа била завод за социјално осигурување на работници. Така. Тоа било социјално осигурување таму. Добро, ајде да ве прашам уште. Зградата на Црвен крст, која е многу интересна и по форма, по Па, дизајн. зградата на Црвен крст, тоа била прво е приватна една зграда, Аха. потоа има исто така социјални функции неколку. Таа Така. зграда на Црвен крст, исто од социјален аспект. Потоа, која друга има таму уште во таа околина, во тоа време, например, е направен Стопанскиот дом, кај што беше Нама, тоа е Стопански дом. Так. Или Стопанска комора, сега што се вика. Значи, она што денеска го викаме Стопанска комора, А што бил домот на градежниците, например? а домот на градежниците е правен 54-та година, тоа А е тоа е нова градба. нова градба. Тоа е нова градба. Добро, Тоа е а друго. например италијанската амбасада, пионерскиот дом, сето тоа биле приватни куќи, претпоставувам. Пионерскиот дом Карпуш е една извонредна градба, Да. која е правел архитект Артемушкин, и таа во еден период припаѓала на овие браќата Шабан Паша. Шабан Паша браќата. Потоа имаме, значи, арапска куќа. Да. Пазите, во арапска куќа која е градел Дикиџијан трговецот, а после војната таму живееле во арапска Димитар Влахов, адвокатот Филота и разни други личности, вака живееле во арапска. Филот. Таткото на овој сега што е. Таткото на овој познатиот. Да, овој познатиот. Така, од тука... Димитар Влахов, Даре Джамбас и разни други личности поисоки живееле тогаш таму. А во куќата на Јосиф Михајловиќ, од село Тресомче, господинот, кој стварно бил господин, живееше Кемал Сейфула едно време. Така да сите тие објекти, еве Шкаперда палатава се менуваше неколку пати. Беше академија, па амбасада и така натаму и така. Значи, Интересно, за дали е точно, например, за населбата Топана, дека името го има добиено затоа што имала кула, дека тоа никогаш бил центар на градот, не знам колку векови наназад, дека имало кула со топ која точно напладне со експлозија, со истрел на топот означувала пладне.
Дали сте зашто таа населба се вика Топана? Дали е ова точно? Сега ќе ви објаснам. Тоа е точно, меѓутоа приказната е многу поинтересна и поширока. Да чуеме и нека биде за крај. Да, вака, значи, Топ Хане на турски значи куќа на топот. Така. Куќа на топови. Арсенал. Има две верзии, значи. Дека тука, кога доаѓале турците, минувале, ги чувале топовите на своето вооружување. Меѓутоа, според другата верзија, која исто така точна, веројатна, дека тука и се лиеле топови. Значи, прво се чувале, се лиеле тука топови на војската. Значи имало топилница, Да, значи имало фабрика, имало Да, и тоа со докази има. Железара. Има луѓе кои го истражувале тоа и докажуваат дека имало тоа и ги чувале и се лиеле топови, а пукањето било вака еден составен дел на тој дел на Скопје. Видите, тој дел на Скопје таму бил погоден за тоа и таму од секогаш имало или се чувале топови, например било касарни, воени, имало коничка касарна таму, исто така се викала коничка касарна, па и до ден денеска значи постои. Ајде да ве прашам, центарот на градот. Да. Не можам да го завршам, муабетов ми да доаѓаат во се интересни прашања. Центарот на градот ние од секогаш го перцепираме плоштадот. Дали од секогаш бил центарот на градот Скопје? Не. Не? Значи центарот на Скопје, плоштадот, е оформен после Првата светска војна. Добро. А до тогаш? До тогаш води улицата Македонија или тогаш Јени Џаде во Турско од старата железничка станица, тоа било улица се до мостот. Добро. Има фотографии кои што се гледаат куќи. Да. Нема плоштад. Така. Значи од железничка до мостот има куќи се. Добро. Лево се вртело за Идадија. Така. После Првата светска војна тоа имало мала ширинка некоја, али не било тоа никаков плоштад. И тука има една фотографија кај што се гледа. После Првата светска војна се оформува плоштадот. Се чисти тој простор, се прави плоштад, После а 23-та година... Еве збориме пред 5 века. Дали тоа турската, старата чаршија уствари била? Не. Пред 5 века да речеме, не таму немало, пред 5 века на тој простор немало ништо. Од оваа страна Дури на Вардар... на почетокот на 19 век таму нема многу работи. Збориме оваа страна... Пред 5 века е само Бурмали џамијата, која е изградена 1495 година. Ништо друго нема. Нема ништо и тоа е главно. Скопје е главно на левата страна на Вардар. На левата. Потоа, 19 век, крајот на 19 век, особено почеток на 20 почнува. Значи, плоштадот 23-та година се поплочува со каменот, со коцката од кисела вода, со крупен камен. Каменоломот од кисела вода. Кога доаѓаат бугарите 1941 година, им сметал тој крупен камен да маршира војската и 42 година бугарите го заменуваат со таа коцка која ние заменивме пред 10 години. Тоа е историјата на плоштадот. Интересно. Да, значи таа коцка што ние ја сменивме со овие плочи е поставена 42 година. Кога се поставува првата железничка станица? Првата железничка станица е отворена 1873 година. На кој простор? Кај што е сега. Старата железничка. Старата железничка. Да, тоа имаше друга зграда. Помала зграда. Така? А оваа сега што е стара железничка е започната да се гради 38 година. Кога се гради оваа нова градба, имам видено една фотографија, железничката станица што беше погодена од земјотресот, нели? Старата железничка станица, на просторот сега каде што е Рамстор, имала една зграда која има облик на коцка, нешто слично како НЛБ сега што е изградена. Што била таа зграда? На неја место, она беше точно, беше кај што беше и овој здравствениот дом железничарите. Но претходно што беше таа коцкаста зграда? Таа зграда беше фантастично убава. Да. Прекрасна зграда. Тоа беше пошта 2. Тоа беше пошта 2. Значи пошта 1. Така.
ваму кај што кажавме, кај што пасаша Равести беше, кај дрвеното мовче кај театарот, а пошта 2 беше тука. Добро, гравитира ли нешто спрема водно? Еве, од улица Железничка, кај што е клиничкиот центар, тој предпоставувам се гради... А вака се ќе ви кажам. Што има тука тој? Центар Да? е изграден во 1929 година. Тогаш тој почнува и е завршен тој главниот дел. Над клиничкиот центар се наоѓа Тасино чешмиче. Да, Тасино чешмиче. Приказната за таса, убавата таса, која турците ја земали. Тука, на тој простор, кој денеска е близу чешма чешмиче, близу до болницата, да? Скопје ни било традиционално додат на излет на Тасино чешмиче, така? А тука, пред да се изгради болницата 29 година, дури се одржували и слетови. Тоа било така рамен простор, но 29-та почнува клинички и постепено се расширува, постепено се шири, зашто пред тоа има хигиенски завод во Скопје. Хигиенскиот завод се наоѓа кај што сега се наоѓа Министерството за здравство, во таа зграда големата, во склопот тука. Да, а до неа таа дрвената зграда со многу интересна, кај што е за здравје, за храна, нешто спротивно од средно медицинско. Знаете, таа зграда злато вреди колку вреди таа барака. Таа барака, ама многу чудна, многу интересна градба е. Таа барака злато вреди, јас се согласувам. Е правена од репарациите кои германците ги плаќаат после Првата светска војна. После Првата светска војна? Да, после Првата. Замислите колку е стара таа барака, што велите многу необично изгледа. Таа ја игра улогата прва на хигиенски завод пред да се изгради зградата. И во таа зграда, бидејќи владеат маларични болести, таа е изградена за заштита од маларични болести, за испитување на болестите, таа барака. И мене ми е многу страв денес некој да не ја урне таа, да не ја сруши, бидејќи е како мал замок еден. Не знам дали сте ја загледали. Да, како не, таа е направена од дрво. Инаку, од дрво е барака, нели? Но баш има такви некои шпицасти форми. Доаѓа една личност во Скопје кој се вика доктор Златар и кој со помошта на Рокфелеровата фондација. На Рокфелеровата фондација го градат хигиенскиот завод и Рокфелеровата фондација го финансира тоа. Тој човек, Златар, е исклучително заслужен. Не знам колку сме му одале чест до сега во Скопје, веројатно, сигурно, но ете, таа е приказната за клиничкиот центар и посебно за бараката, добро што се сетивте. Ви благодарам многу за гостувањето, господине Гоцевски. Еве, навистина убаво, денот на ослободувањето на Скопје, се присетивме. Ке ве молам пак да ми дојдете гости, пак да збориме за Скопје, за овие работи. Остана оние урбаните легенди, трагедиите, љубовта. Ги читам вашите текстови, има овде што да се каже. И сакам да дојдете, да ги отвориме телефоните, да ги слушнеме скопјаните и они што ќе кажат, па да ги искоментираме тие работи. Прифаќам со задоволство и ви благодарам што ме поканивте и бевте многу инспиративни во разговорот.